Управата за јавни приходи ги информира граѓаните дека во тек е активноста за генерирање и достапување на предпополнета годишна даночна пријава за утврдување на персонален данок на доход за 2018 година. Даночните обврзници, физички лица кои се регистрирани на системот е-персонален данок, преку своите кориснички профили може да извршат увид во годишните даночни пријави за 2018 година. Крајниот рок за доставување на предпополнета годишна даночна пријава за утврдување на персонален данок на доход за 2018 година од страна на Управата за јавни приходи до граѓаните беше до 30 април. Граѓаните имаат можност најдоцна до 31 мај да ја потврдат или коригираат предпополнетата годишна даночна пријава. До истекот на крајниот законски рок, граѓанинот може да го менува статусот на пријавата, односно да ја потврдува или коригира сѐ до истекот на крајниот рок 31 мај. По истекот на законскиот рок, на 1 јуни, годишните даночни пријави ќе добијат статус на конечни даночни пријави, согласно последниот статус на годишната даночна пријава, потврдена или коригирана. На 1 јуни службено ќе бидат потврдени и годишните даночни пријави кои од страна на граѓанинот не се ниту потврдени, ниту коригирани. Годишната даночна пријава која граѓанинот ја коригирал, а добила статус на конечна даночна пријава, ќе треба да биде одобрена од службено лице на Управата на јавни приходи. Доколку службеното лице не ја одобри пријавата, ќе следи донесување на решение за утврдување на персоналниот данок на доход за 2018 година. УJП апелира до граѓаните кои оствариле приходи, а сѐ уште не се регистрирале на системот е-персонален данок, истото да го сторат во најкраток можен рок, имајќи ги предвид бројните придобивки на користењето на системот е-персонален данок, како на пример заштеда на време кое досега се губело пред шалтерите и во даночните канцеларии на Управата за јавни приходи, соопштуваат од УJП.